Овој камион со скопски регистарски таблички во 7 часот се преврте на патот Скопје-Блаце. Камионот доаѓал од Турција и се движел кон Косово. Во несреќата нема жртви, а возачот кој изгубил контрола над возилото, за среќа поминал без сериозни повреди. Кој камион е шроколису рреth орës 7 мнгесит тек рруга Шкупе-Блац, сипас асај че на тргуан уфтарët të cilët ishin prezent këtu, pra aksidenti nuk ka ndodhur me ndonjë makinë tjetër, por vetvetiu është rrokullisur. Ndërsa për sa i përket shoferit, ata treguan se kanë ardhur ta marrin familjarët e tyre dhe nuk është në gjendje të rënd shëndetësore. Поради тоа, сообраќајот беше блокиран во двата правци и се создаде долга колона. Со оглед на тоа дека камионот бил товарен со 25 тони пластика, требаше време прво да се растовари, а потоа да се отстрани од патот. На магистралниот пат Скопје граничен премин Блаце случајна е сообраќајна незгода, при што товарно моторно возило МАН изгубило контрола и истото се превртело на коловоз, при што се зафатени двете коловозни ленти, повредени нема. Известени се полициската станица за граничниот премин Блаце и сообраќајот ќе биде во прекин во двата правци. На лице место се растовара роба од камионот од околу 25 тони пластика за ПВЦ и присутна е и служба од Царина. А поради блокадата на патот како алтернатива се користеше патот кон селото Блаце.